Kako relativno, da rečem, sreden novinar ili ne mnogo mlad, ne mnogo star novinar, što превагна чувството за државност, не знам дали е грешка, ден денеска уште не можам да си го тоа дефинирам дали беше грешка. Дојдов до документ, во раце ми беше даден документ со кој на одредени на нашите фирми им се советува, им се препорачува да соработуваат со фирми од воените подрачја во тогашна СФРЈ, што за во време кога ние бевме во практично изолација и блокада и од сите страни, беше добро за стопанството, беше добро за внатре во државата. Но ако го објавев тоа, ќе беше можеби лошо за надворешниот имидж на државата, кога ние се боревме и за признавање на самостојноста, на самостојната држава. И превагна тоа чувство на државност, не го објавив, никому не кажав, ова прв пат го кажувам сега, наспроти професионалноста која што секако ми налагаше да го објавам тој податок, таа информација, може би ќе добијав и награда тогаш, не знам. Но мислам дека овие две, да речам, дали беа грешки, дали беа погрешни одлуки, не знам, ќе ме следат цел живот, веројатно. Инаку имав и други, се разбира, ситни, кога сум направила и компромиси заради екзистенцијата и отаму, добро ги разбирам сите новинари кои што подлегнуваат под одредени притисоци заради екзистенцијата, бидејќи не се сами, имаат семејства. Но не биле толку страшни, не биле толку, да речам, за публиката. Ја, моите грешки, јас си ги си добивав казни за моите грешки. Не беше казната публиката. Инаку, со задоволство и со гордост можам да кажам дека ни една информација досега не ми била демантирана.